Грција, која со закон им забранила на македонците таму да зборуваат македонски јазик, која им ги променила личните, но и имињата на селата, која им го спорела идентитетот. Со Преспанскиот договор само ги легализирала сите притисоци кон егејците. Вака ја започнува својата приказна егејецот Ѓорги Канзуров, кому со години му било забрането да влезе во Грција, само поради тоа што правел пописи за македонците во Егејска Македонија. Сите нас тамо кои живеа, нашите стари, ни ги смена имињата и презимињата и ни ги сменаја имињата на селата. И ни забранија јазикот и има донесено прописи и да јадиш кјотек, да бидеш затвор до 5 месеци. Најлоши мерки што биле. Сега со овој договор тоа го легализирале. И го во еден член спомиња дека е тоа легализирано. Писателот Канзуров, кој истражувал 6 години пред да ја напише книгата, од 2006 до 2012 година ги посетувал селата, разговарал со жителите и ги прибирал статистичките податоци. Според него во тој период 30% од жителите во регионот биле македонци. Во 470 населени места села има, а има и други населени места кои реков се градови, а имаме ние и градови кои се со 70-60% македонци. Тоа е Лерин, Костур, Воден, Апостол. Но објавувањето на неговиот труд го чинело повеќе отколку само трошоците за истражување и печатење. Пред 10 години, кога се обидел повторно да ја премине грчката граница и да го посети своето родно село Сетина во Леринско, рампата се спуштила за него. Се надева дека по потпишувањето на Преспанскиот договор, таа забрана е тргната, иако последниве години не се обидел да оди во неговото родно место. И кога не ме оставија да патувам, барав податоци, барав документи. Вика, ти си знаеш зашто те е забрането да одиш во Грција. И жали се во барај, дознај преку Атина, поднесов барање, уште ден денес немам никаков одговор, нити зошто, ни што напи. Тој раскажува за сите притисоци кои ги трпеле македонците за време на граѓанската војна. После граѓанската војна донеле прописи, закони, со кои им се одземува имотот на сите прогонети, им се одзема и државјанство. И им се забрани враќање во Егејскиот Македонија. Во книгата Достоинствено обстојуваме, Канзуров раскажува дека македонците доживувале многу иселувања и протерувања, повикувајќи се на податоци за миграциските движења од Балканските војни. Според овие податоци, во 1900 година Егејска Македонија имала над 1 милион жители, од кои 326.000 македонци христијани и 41.000 македонци муслимани. Најмногу ги имало во Воденско, Костурско, Леринско, Кукушко, Валовишко, а помалку во Солунско и други региони.